I zdravo na site, dobrodošli u novo video. Deneska imam nešto porazlično, ne je mobilen telefon. Za današnje video, kao što gledate i po kontrolirov, imam jedna konzola za igranje igri. Vprašanje je Sony PlayStation 4. Izdanje, četvrka, koji ima problem s pregrevanje i se izključuje pri koristenje, pri određeno vreme na koristenje se gasi samiot od sebe. Моја предпоставка е бидејќи не е никогаш отворен, преполни со прашина, ви требало да помине да го исчистиме како што треба и ќе функционира се најнормално. Па да ви да продолжиме да го отвориме PlayStation. Најпрво би можеле да отвориме предната маска. Се вади помалиот дел, што е само наш глеб. За да видиме дали има прашина кај хард диску. Овде кај се наоѓа самиот хард диск. Како што гледам тука се е најнормално. Не би, не би. Најголема прашина се собира кај самиот кулер. И тој работи при максимална брзина и затоа се загрева и се гаси. Според мене. Тоа се кулерот се наоѓа овде. Можеме да го отвориме од долната страна. Ово држи само еден штраф и можем исто да извлечеме пластиката. От како извадихме тој штраф, можеме со едно, јас најчесто користам овакви пластики за отварање баш пластични делови, и поминаме покрај краевите, за да може да се отвори. Едноставно може да ви извади. Најчесто е ова проблемот, самиот кулер од голема прашина е, како што можеме да видиме како има насобрано. Ќе го чистиме и капокот. Тоа најчесто го правам со алкохол, 98% медицински алкохол. И да ги поминеме сите ребра на кулера. Еве како може да не се гаси кога е стварно прелива. Откако го изчистихме кулерот и изчистихме маската, се си функционира вака најнормално, можеме да го вклопеме. Имаше стварно доста прљавштина, сега би требало да функционира како што треба.
Я връчаме маската како што ја извадихме, ја притискаме на жглебовите, го враќаме тој еден штраф. И имаме спремен PlayStation 4. Го склопивме целосно PlayStation-от, па сега можеме да пробаме дали функционира се. Го вклучивме во струја. Тоа го даде звукот за палење, се појави плавата линија. Да видиме контролерот дали ќе се поврзе. И тој функционира. Така да би требало да е се во најдобар ред. Ова е еден чест проблем на PlayStation-ите, се јаво видејќи се цело време статични, не се... Највише луѓето ги ставаат во во тесни простори и не се изложени на подобро ладење и затоа се собира прашина во нив и се деш се случува вакви работи, но при средовно чистење, вака еднаш годишно, ако интензивно се користи, би било најпожелно за да трае како што би требало да трае самиот PlayStation. Ако ви се допадна видео, ставете лайк, сабскрајбнете и се гледаме во наредно видео.